Секторот за внатрешни работи Тетово поднесе кривична пријава против градоначалникот на Боговиња Албон Џемаили, под сомнение дека сторил кривично дело несовесно работење. Според официјалниот извештај на полицијата, кривична пријава е поднесена и против правно лице во собственост на АМ од Боговиња за делото бесправно градење. Пријавите се однесуваа за изградба на водоводен систем, иако не доставиле потребна документација за тоа. Градоначалникот на Боговиња постапи несовесно при вршење на службени должности и прекршувајќи го законот овозможил почеток на работи за изградба на водовод, без да обезбеди потребна документација и дозвола за почеток на работите. Истиот претходно во име на општината преку општинското јавно предпријатие има наложено да се ангажира економски оператор, кој иако бил информиран дека за вакви работи нема обезбедена дозвола, го прифатил ангажманот и започнал со работите. Во меѓувреме полицијата и понатаму на терен и покрај тоа што жителите на двете села Синичан и Урвик велат дека постигнале заеднички јазик за привремено снабдување со вода за пиење, представникот од општината Боговиња ги достави до владата барањата на жителите со барање за средба која би се одржала во владата во текот на оваа недела. Покрај веќе познатите барања, жителите на Урвик бараат и реконструкција на постојната цевководна мрежа. По реконструкцијата на другата постојна мрежа во населеното место Синичане, една цевка која тие ја користат за вода излегува од каналот што го снабдува езерото Маврово. Бараат една цевка да остане за жителите на Урвик за наводнување на нивните полиња. Основно барање на жителите на Синичане е да замине полицијата и долгорочно да обезбедат вода. Во меѓувреме пред неколку дена против градоначалникот на општина Боговиња беше поднесена уште една кривична пријава за самовластие.